од самиот мој избор насочен сум кон работата и одговорност која зедов пред граѓаните заедно со вас, со советничките групи, да направиме нешто за градот. И на тоа останувам до ден денес. Сосема е рано, далеко, макар да сме длабоко навлезени во фолклорот на предизборијето. Во таа насока ги тумачам и сите наводи за некакви носители на кандидати, пратеници и така натаму. Многу сме рано и далеко од тоа. Она што можам да го ветам и што го ветив, и што го осеќам како голема обврска моја на овие 61 година кои ги носам, дека доследно, одговорно, принципиелно, отчетно ќе се занимавам за подобрување на условите на сите заедно овде во градот. Зашто тоа е нашата иднина и тука сме останале, тука битисуваме, тука се нашите деца, нашите семејства, на поголемиот дел ваш. И во таа насока цело време ја барам поддршката. Поддршката не само за гласање, него поддршката како што беше прошлиот изминатата седница во една конструктивна дискусија во која ќе ги размениме аргументите, да едноставно помогнеме колку што знаеме и умееме она што го работиме. Основно е во сето тоа да бидеме со чист образ, во чист образ влеговме во оваа работа што се вика политика, со чист образ треба да излеземе.